Алекс. Нашиот клуб овој викенд имаше два успешни натпревари во почетокот на оваа натпреварувачка година, 2023-2024. Имавме вчера победа во пионерска категорија. Ја совладавме екипата на Кузман Вардар Илинден од Скопје. Денеска пак во кадетската лига сме поуспешни од, исто така со голема разлика, ја победивме екипата на Јехона од Гостивар. Видовме дека екипата беше фактички потпомогната од пионерската екипа и денеска. Се надеваме дека во наредното коло ќе продолжиме со овој тренд на добра игра. Играме во пионерска категорија на гостински терен со ЖРК Вардар, додека пак кадетките играат со ЖРК Чаир. Знам дека оваа екипа, кадетската и пионерската, веќе се воиграни. Ланската година нашата кадетска екипа играше Final Four, значи заврши како четврта пласирана на ниво на државата. Додека пак оваа година пионерската екипа сме сигурни дека во нашата група ќе биде на врвот и дека ќе имаме подобра позиција за Final Four. Благодарам. Им благодарам на навивачите што денеска не бодреа и што ни го збогатија овој денеска празник на ракометот. Се надеваме дека и во наредните кола ќе бидеме исто така добро бодрени.